инсистира на почитување и заштита на вистината и инструмент за притисок над судиите. Со стојни реформи може да се менуваат работите на подобро. Онекогаш слободни медиуми, ни требаат слободни граѓани. Воведен е рамен данок, отворени се Треба да ги искористиме да добиеме пред некој ден резултат. Македонија се соочува со огромен предизвик. Како да се разреши наметниот спор од страна на Грција? Но повеќе од јасно е дека за ова е потребно лидерство. Потребно е да се преземе одговорноста за едината на државата. Сосема е јасно дека таква одговорност не може да преземе поединец или партија. Затоа е потребно силно искажана поддршка од страна на граѓаните. Демократскиот сојуз предлага да се одржи консултативен референдум на кој граѓаните ќе се изјаснат дали се за компромис со цел Македонија да стане членка на Европската унија и НАТО. Таквото изјаснување ќе ги охрабри и ќе им даде мандат на државното раководство побрзо, посуштински, со директен легитимитет да се вклучи во разговорите и да пронајде прифатливо решение. Потребна е нова економска стратегија која ќе се подпира на рамноправност на домашниот капитал со странските инвеститори. Ни треба програма за нови работни места. Ни требаат услови за младите да останат и да се оставаат овде во Република Македонија. Треба да ги искористиме природните услови, искуството и стручниот работен потенцијал за производство на здрава храна. Од многуте проекти сакам посебно да го нагласам проектот Вардарска долина, капитална и долгорочна инвестиција, која е од огромна важност за развој на земјоделието во Република Македонија. Овој проект ќе ја раздвижи градежната оператива, но и со неговата имплементација ќе се обезбеди работа за неколку десетици илјади граѓани и девизен прилив од над 2 милиарди евра годишно. Состојбите во медиумите ги оценуваме како загрижувачки. Тие се уште се под силно политичко и олигархиско влијание. Нивните собственици имаат целосна контрола врз нивната уредувачка политика, злоупотребувајќи ги за собствени лукративни и политички цели. Преку медиумите во Република Македонија тешко се доаѓа до фактите и до вистината. Нашата држава не може да се развива без професионално и етичко новинарство. Без медиуми, независно од центрите на политичките моќ и со програми што ги уважуваат слободата и плурализмот на мислење, не може Република Македонија да се движи напред.